Мислам дека ќе се согласите со мене кога ќе ви кажам дека главното прашање што на мачи овие неколку години е should I stay or should I go? Многу размислував на темата. Зошто младите се селуваат од земјата? Некако успеав да најдам еден мал милион на причини зошто е тоа така, а некако многу малку зошто би останале. Како лично засегната од самиот процес, ќе ви го презентирам својот став. Јас сум средношколка која што сака да е во сите области. Активист. Па можам да се похвалам дека знам многу луѓе. Знам луѓе кои што склопуваат Рубикова коцка во 20 секунди. Такви кои имаат отидено на 4 светски олимпијади во програмирање. Знам луѓе кои што зборуваат 5 светски јазици. Виртуози на клавир. Со затворени очи го свират Бах. Луѓе со актерски способности што би ве натерале да плачате како мало бебе. Такви кои што умеат да ве убедат во она што го тие веруваат, без вие да сте свесни дека веќе сте убедени. И сите тие луѓе македонци. И сите тие луѓе не многу поголеми и не многу помали од мене. И сите тие луѓе сега не се во Македонија. Каде ни се луѓето? Кога некој сака да си замине од сонцето под кое што се родил, мислики дека таму некој друго свети нешто повеќе, па главно не до сонцето, туку до системот. Што му фали на нашиот? Стапката на невработеност на младите изнесува 54% од последните анализи направени во 2016 година, некаде околу 35% од квалификуваниот кадар на земјата се иселил од Македонија. Македонија иселуваат луѓе кои што се во фаза каде што се највозбудени за работа, со најголем елан за истата. Тие се заминуваат од земјата. Интелектуалци со соништа, бидејќи во Македонија, веќе одамна не се сонува. Почитувани, кога сме веќе кај соништата, знаете ли што ги убива истите? Знаете ли што имаме надежта за едно подобро утре, дека може би ќе се промени нешто? Разочарувањето. Разочарувањето, почитувани. Разочарувањето на еден средношколец кога ќе постави прашање на часот и постојањето на професор кој ќе му каже да си најде дома одговор сам на интернет, бидејќи, нели, сега го имаме тој нашиот Google. Разочарувањето на еден студент кога по неговите завршени студии очекува дека ќе најде пристојна работа со уште по пристојна плата, а нема да биде дипломиран доктор, дипломиран правник, дипломиран инженер кој што работи во еден од нашите локални ресторани. Разочарувањето во огласите од она познатата како беше се бара работник не постар од 23 години со работно искуство 30 години. Разочарувањето на интервју за работа. Кога ќе ве прашаат дали сте активен член на една или на друга партија, бидејќи во Македонија постои она типичната поделба на наши и ваши, а не на образовани и необразовани луѓе, не на квалификуван и неквалификуван кадар. И разочарувањето до на типичното она македонската, кога ќе слушнете на масата, дајте бе луѓе, па има и полошо. И не ви ја кажувам црната страна на работите, ви ги презентирам фактите. Да. Во право сте. Реформите започнуваат од самите себе. Во право сте. Во право сте кога велите дека не тече мед и млеко ни во странство. Во право сте кога го потенцирате фактот дека секој кога ќе стапне на туѓа земја е ништо туку тугинец и истиот започнува од нула. Да, точка сме. Точка. Точка во еден систем, ама точка во систем кој што има иднина. Точка во таков каде што и лјадници прогресираат. Точка каде што луѓето со идеи, со можности, со потенцијал, некој ги слуша нив, некој го интересира нивното мислење. Тешко е. Верувајте, тешко е кога знаете татко кој си ги нема видено децата со години. Кој работи за да се работи, за да ги облече и нахрани. Тешко е кога гледаме студенти, кога гледаме средношколци, оделени од нивните семејства со години. И верувајте, многу е тешко. Многу е тешко кога се будите и оваа неделна утро и знаете дека и новој неделен ручек на масата ќе насосуваат членови од најблиското семејство. Бидејќи сите се во странство и сите печелат. На сите им се потребни пари. Ама не ли вие ко сакате, ние може да продолжиме да се лажеме дека си заминуваме поради недостаток на љубов, така беше? Ама вистината е. Вистината е дека сите заминуваме поради недостаток на финансиски средства. На сите ни требаат пари. Луѓе, да погледнеме во реалност. Секојдневни очевидци сме луѓе кои што талкаат. Неработоспособни млади луѓе кои се молат за работа далеку под нивните стандарди на нивниот потенцијал, за да може да преживеат. Секојдневно си ги гриземе јазиците и секојдневно си ја голтаме гордоста, бидејќи премногу работи ни зависат од тоа што, каде и како ќе кажеме.
Примижуваме и замолчуваме на неправди. И се со цел. Се со цел да се вратиме дома и да извадиме една или две насмевки на нашето семејство со ручак на масата. Кажете ми, вака ли се живее? Вака ли сме предодредени да живееме во една демократска, во една транзицијска држава? Се уште се прашувате зошто се исолуваме од земјата? Се уште се прашувате зошто се исолуваме од општество со партиско приморано членство, со религиска натрпеливост, со хомофобија и стереотипизација? Се уште се прашувате зошто се исолуваме од општество каде брат го издава братот и каде семејството се се поголема натрпеливост? Да, не е се во парите. Навистина не е. Ама за жал парите се еден движечки фрагмент во светот. Парите се отепувачка. Сакаме. Сакаме да останеме во државата. Сакам утре моите деца да живеат под сонцето под кое што јас сум се родила. Се сакаме фамилијата, другарите, другарките, роднините. Си го сакам домот, државата. Ама ќе ми ги платили љубовта сметките? Ќе ми донесели љубовта леп на масата утре? Ќе ми возможили кров над главата? Нема. Нема почитувани. Ето затоа. Затоа луѓето заминуваат од државата. Ви благодарам.